Znači sva vežba što se slučiva. Da, da, prva vežba, vežba me gradi su brato i prva vežba, ova ne je vežba, ova je zagrevanje. Znači zagrevanje, da. Za malce krvotok ovo gradi ide da go razbijame. I odime klasičan trening gradi, će odime prvo na bench, pa posle jednoračni goren del, pa dip će napravime, eventualno ако кренеме горе да разлечиме, просто кажам ова е прва вежба и оде ги се загреваме за на бенчо да одиме и одиме овде ги средна тежина, дори и средна тежина е много, знаеш? Треба да ги 10, 15, 20 репа за кръвоток, знаеш, за една идея да ги наполниш просто со кръвоток, за да може таму да направиш добър рефлекс. Това беше прва вежба. Секогаш нормално тормозиш со тежина, али пред да добиш на тежински за да не се повредиш, ќе ги загреш нормално како ние се што направиме, така? И после тоа почнуваш една загревачка и после загревачка на како растеш со прилажа, така и репетициите намалува, али се прва, ова се загрева. Ова е една од најпопуларните вежби за гради, така? Да, бе, основна вежба за гради. Кој дел од градите го работи ова? Цел дел на гради. Цел дел. Да. Средината. Е, ова е дел на гради. Да. Кој ќе правиш гради, сигурно треба да си инкорпорираш во... Ова има ме објасна од тирамо, знаеш. Ова вежба се изолира на мозо тирамо, така има објасна. Ама не, нема. И кој што објаснуваме на секој, рамото назад и негативата внимателно ја пратиш за позитивата да експлозираш нагоре. Може по-тесно да го държиш. Толку по-широко го држиш, толку ти е лимитиран репо. А, ме поздравувајте, Шириоз. А, да поздравиш многу друга, рај. Ја не го поздравам. Аспен и кај него живи на надморска висина прилично голема и например ова килажа нема шанси таму да ја грени. Шанси нема. Да, и сега, да, ама ја мислам дека до атмосферата во шампион тој нема врска со Авата го ватиот шампион и сега нормално сака да се грени. Тоест максимум што има гренато беше претходно, а сега ова е плюс 20 кг, 115 кг, пробува прв пат да ги крени. Поздрав до части! Силиш.
група, Кустар, Агон 45 степени купата, нормално за Горензел гради, таргетираме Горензел гради, и си вземаш тежина, шо можеш, например, минимум 20 до 25 пати, да речеме да я турниш, и да имаш 100 репа. Ова вежба ја пръкаш цифрата 100 репа и да ја стасаш во 4-5 серии, максимум 5, така, нормално, 4 да гледаш да стасаш, али и 5 да види до 100, казаш. Ова вежба ми ја покажа Рацкио, мој фитнес тренер да ги одреданава и доста ефикасна вежба. Може да ја пробаш и да знаеш дали е или не е за тебе ефикасна. Значи, вежбата е Горензел гради и гледаш да го изолираш задно-назад рамото да го изолираш. Тоа е само гради да дозволиш да работа. Горензел гради е по-специфична вежба со едноръчни и порно шипка на почеток прави, за да биде по-ефикасно. Значи, ово да ги гледаш, минимум 20 репа да имаш и си отбираш тежина, шо можеш да ја контролираш. Значи минимум 20 репа и тежина ще може да я контролира 20 до 25 репа. Ще река. Последна серия и нормално серията ще я правиш. Трябва да си отбереш тежина и ще се мачиш 20 да направиш или 25. Така. Значи не е някой си 10 кила, над 15 кила да бе. Така. Последна серия. Уште 8 репа. Овде убој некој спотер да имаш за тебе. Да те брат. Значи си одбираш тежина, кај шо можеш да ја контролираш минимум 20 пати. Односно, да ти биде минимум око максимум. Да не можеш 25, да се мачиш и оде погодно е спарин партнер да имаш. Значи последен сет. Добре, не ли така? Мас. Да. Цялото вежбане ова и нормално дипсо го оставаш за меѓу последните вежби, пошто и тоа е еден вид стринт вежба и нормално рамото треба да биде загрејано, трицепсо и лактото, оти прилично е, од кај знам, концентрацијска вежба да речем. Значи не треба да пропаѓаш многу, имам објаснено многу наврати. Значи наредна последна вежба сила, не е дипс и можеш тука нормално да се таретиш, зависи од тебе. Ако се чувствуваш силно, може да се таретиш со 20 кг плюс 15, најче. И нормално дипс на клеш со тежик. Ние одиме на, пошто се испукавме многу на предходната вежба, одиме без тежински, по 20 на репа исто, 5 серии ќе направим, по 20 репа, 100 репа. Лайк! Значи, уште малце подолу вежбата пара и нормално газо назад и треба одеќи да го изолираш рамото, да не слегуваш многу долу, за да не те мава на предно рамо
И нормално, колку повеќе правилно направиш вежбата, толку... Да, толку повеќе корисна вежбата. Докре се цедиш овде, докре. Последна вежба гради, 5-6 небитно. Тие е вежба за изолација. Секој ще оставаме за накрај. Секој тренинг пробувај да смениш нешто нормално прецизат да биде интересен тренинг и да го изненадиш да ошокираш мускул. Се пример, втора вежба направивме ултрашок, така. Значи 100 реба направиме со 20 кг до 5 серии. Тоа е страшно да ошокираш мускул. Така? И после да појдеме на дипс, веќе свати дека немаш сила таму. И се последна вежба да го дотрошиме нормална изолација тие и колку му можеш повеќе репа. И не можеш да ги правиш репови. Треба биш сконцентриран, внимателно да го правиш секој реп, бавен, брз, за нормално најуба контракција, со лесно да направиш на изолација на села. И во кратко, овој беше еден тренинг гради, 5-6 вежби, со по 4-5 сета во вежбите, и јас се чувствувам страшен пам, ти? Не можам не знам, фантазија. Да, кренавме прилично тешко, 115 кила, јас ги кренав 6 пати, тој ги крена 7-8 пати, значи прв пат тежината да ја сети и овде ќе го шампион Кајнас, иначе генерално гледано, тој треба да ти биде тренинг. Ако почнеш со бенч, во ред, можеш наместо со бенч да почнеш со едноручни, па косата да ти биде бенч, нормално да секој тренинг да ти биде различен. Поздрави се најдобро, секој добро.